Сега сме на југот од родината. Богородица Гевгелиска е на југот. Понатаму нема. Таму, на неколку метри од селото, е Грција, истокот, а понатаму блискиот, па средниот и далекиот исток. Кој не е слушнал или поминал низ граничниот премин Богородица? А колку од вас пак влегле во Богородица? Малку, па и без потреба, како и да нема причина. А и жителите не се многу потресени од тоа. Си го живеат својот спокоен живот, малку полош или подобар. Доста ние ќе речат што не споменуваат само пограничниот премин, шверцерските и мигрантските канали. За среќа, во последно време, се помалку. Стуткано покрај границата мислиш дека е слепо црево, дека само еден пат води во и од Богородица. А би не било така. Местното население Богородица има од прилика некаде околу 300 домакинства, од прилика околу 1200 жители. Значи, Богородица се протега на коридор 10, на најјужната граница со соседна Република Грција, претежно на ова висорамнинка овде Кофилах, што се вика, на југоисточната страна лежи. Населението претежно е, значи, вработено во институции, во близина на Гевгелија и во самата Гевгелија. Од прилика земјоделие се бават поголем дел, меѓутоа во мали количини. Хотелиерството зазеде поголем дел, значи, од сите други гранки и претежно младиот кадар бега повеќе во тие институции, отколку да гледа перспектива во земјоделието. Богородица моментално има благодет, односно ги користи градскиот водовод за напојување, фекална канализација од 2007 година, значи работи нон-стоп, изградена е со помош на таа фаре програмата и овие асфалтни улици овде на кои што до ден денес ние се служиме се од сопствени средства, значи на местното население Богородица од далечната 1980 година. Со помош на тогашниот директор на ЗИК Винојук, односно мештанинот Живко Демирџиев, покоен сега, и со средства на местното население Богородица се изградени овие асфалтни улици. Значи немате проблем со фекалните отпадни? Со фекали немаме проблем, решен е тој проблем, да речеме, водоводната мрежа исто е решена, меѓутоа ни се дешаваат ситни нормално дефекти кои што се санираат. Сега со новиот водовод кој што е во блиска иднина, мислиме дека ќе бидат решени сите проблеми. Богородица има 3-4 влезови, исто и толку и излези. Значи, многу лесно го поврзува Стојаково, соседното населено место, излез кон Ѓавото и Богданци, влез кон Гевгелија, излез кон Република Грција. Од сите страни можеш многу лесно да дојдеш до населеното место Богородица. Богородица и Гевгелија е доста посетено од соседните граѓани од Република Грција. И ваши пријатели? И наши пријатели, да. И најизменично. Значи, има таа врска. Роднини? Да. Имате роднини? Да. Имам, јас лично, например, имам од потесниот круг на семејството доста и во Поликастро, и во Гуменџа, и во Александрија. Така да, значи, ги одржаваме тие тесни врски, комуникација имаме со нив. И ете, сега малку со овие граничните проблеми околу штрајкот, малку беше проблем неколку дена, меѓутоа тоа мислиме дека ќе се надмине, така да ние сме тесно поврзани со нив и секојдневно, да не речем повеќе, али на територијата на општина Гевгелија, може би влегуваат од 2 до 2.500 грчки посетители. Секој по својата работа. До нив се велелепните хотели и казина. Богородичани, освен што некои од нив заработуваат леп таму, како да не ги забележуваат. Разните принцеси, фламингоси се за некои други. И овче бил по светот, но кога се преесапил, си се врати на корените. Сега вадам расат. Вадам со цатка, пошто е помалечук. Кој ќе биде поголемо, ќе не може, така ќе паѓа и после се отстрелот по доле. Значи, вие са домати. Друго што да ви објаснам. Богородица по домати позната? Моментално не. Моментално е по хотелите познато. А на времето се знаеше по домати, рано градинарство. На времето си беше рано градинарство. Сега останаме само 5-6 души. 5-6 фамилии што работат на земјоделие од тоа тип. Под пластеници рано градинарство. Домати, пиперки, краставици.
А другото изумре се, пошто хотелите млади од светот си избега таму. Пошто нема пласман добар и цени нема добри и наплата е со трансакционите по 6 месеца и тука паѓа се у вода. Целиот... Сега имам домати, имам пиперки, благи, љути и краставици. Тој се... Сопри! Кога ќе да садуваш? Па, зависи од годината. Ваа година е многу ладна. Лани, например, на 15 февруар се расијувало. Ваа година ќе биде, ми стое, каде 8 март. Ако така е убав денот. Слънце треба да има. Без слънце, ништо не биде. Кога ќе береш? Па, негде 20 мај треба да почнеме. Старт. А други години беше порано и кај Ѓорѓевдин имаше нешто, ама треба годината да е таква. Оваа година е малце по-екстремно ладна. За колку расет? Па, тука има за 2 декара. 2 декара само домати. Пластеници? Да, да. Се пластеници се, од тоа тип, повисоки. И другото ќе биде пиперки, дълги краставици, љути пиперки, благи пиперки, тиквици, мешано тоа на пазар, за тезга. Пошто од фирмите додека дојдат пари, мора ние сметки да си ги плашкиме од пазарот, ќе ги искарме пари. За тие 6 месеца додека дојдат пари, не може што да живееме. Така. Па со се овие се 3,5 декара. Ама не и полном сите на еднош, поти други години, ќе бидат разновидно. За поинтересно е така, по-често да идам до пари, инче така, многу каснат со наплатата. Исклучува земјоделие? Исклучува земјоделие. Живееш? Да. Моментално тоа. Пробих и нешто друго, шофер вамо тамо, по Русија, ама многу граници не ми се аресе. Така да за една иста плата веќе имам уложено, позната ми е работата. Убаво е да се сретне ваква слика. Млад, решителен, вреден. Го гледате штркот пред селската црква. И тој е вреден. Го поддотерува гнездото. Ние бевме кон средината на февруари. Поранил? Не. Друга е приказната. Наше? Абе, он исто и нашот, тук простојава. Преку зимта го ранме, иде тука, прзимове, с кокошки таму вамо, с кокошките, шете, оде, пасе, па тука иде. Цела зима, ладно, прзимева тука. Значи, со години не си оди на југ? Не се оде тоа, не. Некој вика, как во оштакал? Тука е во оштакал, за тоа, тука е. Си го ранме и тука, не оде долу. Татко ми, он се грижи со него и он си почина, Бог да го просте, и сега јас со него се штркал сум. Тука го ранме, го негуваме. Дел од семејството сме тука сите со него. Јас, супругата и децата. А со кого се дружи во дворот? С кокошки патки тука се вртат. Зајцето тука иде наваќе и со зајцето. Јадене, што им е фрлено, он тук се јапнува. Не се бркат? Не го трчкат. Да се тепат, не се тепат, го сакат. Инаку, Богородица е село на штркови. Овој си е црковен штрк. А црквата и таа има своја приказна. Од 1905 година, сега така од старта се слуша. Да, иначе ние не знаеме, не сме били родени. Тој ги. 905 е почната? 905 е почнана да се града, Осветена? а осветена 1915. 11. Како се вика црквата? Света Богородица, рожденство Света Богородица. Исто како селото? Да. И за камбарното да ви кажем, оти камбарното било најдобро во нашата околија. И зашто било најдобро е украдено од самите грци. И тоа камбарно уште е тамо, уште се слуша во селата. Нашето камбарно што е. Во Евзони? Да, во нашето, од старата црква што е открадена. Иначе ова е друго. Во Богородица има верен народ, има доста. Сега, некој не почитува ни црква, не почитува ни попови, ни ништо. Али им веќината се верници. Има ли
веселби, крштевки, венчовки? Има. До поланската година, тие 3-4 години, слабо беше. Ланската година и ова година, добро е. Што е добро? Па има крштенки, има свадби, има младите со домакини стануваат. Демек, селото било порано угоре во Ридот, а тука имало чешма. Пред неа на некоја мома и дошла најаве Богородица. И затоа селаните решиле новата црква да биде на тоа место. Изворот постои се уште, но е каптиран и еве, водата тече до оваа чешма на десетина метри подолу од црквата. Дедо Тошо е жива легенда во буквална смисла на зборот. Оди кон 100-та година и го држи умот. Се радува на внуци, правнуци, праправнуци, 4 поколенија. Колку тераш години? Колку години? 96, сега правам уште малку. Во месеците ше некој. Тука си роден? Тука. Татко ти, дедо ти? Тука е татка ме, родени. Имах тетка и вујко в Мачуково, тука грцко, и в Солон. Исто тетка и вујко. А мајка ми само тука устанала. Тоа време кога разделиле. Дали, знаете вие сигурно. И вие сте учени. И јас знам. И сите работи бех самешах, сите и бранах јас таму. И знам сите истории. У мајката ти, шо да правам? А Богородица името од дека дошло? Тоа, така го наречеле Богородица, значи, така го запамтих, не знам, од дека дојдел. Оти има баш бунар на порта на црквата имше. Јас там седахме прво ние. Како 31-а крена канал го расторија. Баш бе дете гледах. Оттам извира водата и тоа. Чешма имахме там долу. Сега правија водовод горе, оттам не иде вода, од Евгелие. А на таа чешма што им се сонило на некој? Богородица ли ја сонила? Ба да, Богородица одеше право в неа, на пътот е там. Може да видите вие там, на центърот. Има зид, 2 чепа под край, един голем имше. Знаеш как Ѓуркише? Вода много убава. Там можехме сами, има на водите и се събавихме, не имаше водовода. За здравие. Така беше. Убаво ли беше млад кога беше? Како не. Убаво млад не лагахме, знаеш. Јас каков бех. Сите мен ма пала, шо да кажем сега, у тия големстве, да и чул. Генерал Бостолски. Па, шо да ти лапам? Убав ли живот изтера? Убав, дјавол убав. Не убав. И убаво видех, ама млад коси, не, се пробрудих јас. И в Храдска, и сега ја знам каква бидотија беше. Па в социализмот, па биде ngapkom тргна малце. Сега, ние, јас да ви кажам, много добро Македонија никој път не е била по-добра. Никој път не е се правило. Ако беме у федерација, се правише там повеќе. Јас не знам. Тука само едни мичуринки правија. Шо ќе ми кажеш? Се знам. Дедо Тошо, семејството е столбот на македонското село. Тоа не одржало. Довидување од некој друго убаво село во Македонија.